Сградата на Домот на културата Водемир Хисар дефинитивно затоплена. Сградата на Домот на културата Водемир Хисар дефинитивно со централно затоплување. Денеска околу пладне во погон е пуштен системот за затоплување на фоајето, концертната сала и сената, што според стручните пресметки во најекстремно ниски температури ќе произведе собна температура од 12 до 18 степени Целзиусови. Успешноста на реализацијата на овој сложен зафат е резултат пред се на воредното залагање на екипите на Интербридж од Битола, кои што дневно работеа и по повеќе од 15 часа, како и решеността на новиот раководен тим на домот дефинитивно да се реши проблемот на загревањето на зградата. Значи, по 10 годишно божемно трагање по решение на задоволство на бројната демирхисарска културна јавност, Домот на културата станува корисен преку целата година. Инаку попладнево се прават напори пробно да биде пуштено во потреба и грејањето во така наречениот административен дел на објектот, во кој што, покрај канцелариите, се наоѓаат малата сала за културно-уметнички активности, гардеробите, библиотеката, салата за состаноци и студиото на радиотелевизија Демир Хисар. Што се однесува до техничките карактеристики на системот, значајно е тоа што заради известните специфики на потребите за брзо и ефикасно загревање, тој е на електричен погон со можност за селективно вклучување и исклучување и регулирање на саканата температура. Во изведувањето на дополнителните електрични водови со материјал и работна рака се вклучија и подружницата на електродистрибуција од Битола и деловната единица Водемир Хисар. Вредноста на зафатот првично се проценува на околу 15 до 20 000 германски марки. Средства што се обезбедени или ќе се обезбедат од владата на Република Македонија, локалната самоуправа, како и по пат на донации. We'll be right back.